Почитувани гледачи, добар ден. 17:10, време за ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете, секогаш сме тука за вас и со вас се со цел да ви информираме за сите оние проблеми со кои што се соочувате во секојдневието. Ова за што ќе говориме денес, ми се чини дека ако не секој, барем секој второ од нас го почувствувал како проблем, значи главоболки, секако вид на главоболки, болки во вратот, вртоглавици, и сето она што е поврзано некако со вратниот дел на рпетниот столб. Секако има тука еден пршлен кој што е наречен прв вратен пршлен, атлас, и со негова, како да кажам, со негово доведување во нормална положба, тоа некако помага да се решат сите овие проблеми за кои што ги напоменав на почетокот. Денеска во ова издание на Ваш термин ќе говориме токму за првиот вратен пршлен, атласот. Со мојот денешен соговорник, тоа е доктор Дејан Бујишич, кој што е специјалист ортопед и сертифициран атлас специјалист, ќе говориме на оваа тема, ќе кажеме многу работи кои што се поврзани со овие проблеми, како се одвива еден преглед во Атлас центарот каде што работи доктор Дејан, како се потоа се одвиваат работите, нели, од кога веќе ќе се посети атлас специјалист, колку време трае и сето она што треба да го знаете во однос на првиот вратен пршлен и проблемите кои што може да се санираат со неговото местење, ќе ги дознаете во денешната емисија. Меѓутоа, пред да го поздравам доктор Дејан, би сакала од режија да ни пуштат едно видео кое што накусо така објаснува се за ова што јас кажав претходно, па ќе се вратиме повторно во студиото. Дали знаете дека се раѓаме со повеќе или помалку ротиран прв вратен прешлен, така наречен атлас? За враќање на атласот во природна положба, потребен ви е само еден третман. Атласот е прв вратен прешлен на кој лежи черепот. Името го добил по митолошкиот бог Атлас, кој бил принуден цела вечност на грб да ја носи земјината топка и поради тоа имал многу проблеми. Атласот ни овозможува да ја движиме главата напред-назад и да климнеме потврдно со неа. Кога ја вртиме главата лево или десно, атласот се врти на вториот прешлен, аксис, и ни овозможува, помеѓу останатото, одречно да ја движиме главата. Во однос на черепот, атласот понекогаш може да се најде во неповолна положба, и тоа со лесно придвижување или вртење околу својата оска. Доколку атласот не се наоѓа во правилна положба, доаѓа до стврднување на горната вратна мускулатура. Поради тоа што мускулите се тетиви кои го спојуваат черепот со атласот, кога се истегнати и напнати, водат кон тоа атласот да биде постојано искривен. Погрешната положба на атласот може да предизвика низа тешки и болни проблеми, кои се влошуваат со текот на времето. Но да го погледнеме проблемот детално од непосредна близина. Низ внатрешноста на атласот поминуваат голем број вени и артерии, кои овозможуваат проток на крвта до мозокот. Тука спаѓа и вертебралната артерија, која поминува низ страничните продолжетоци на сите вратни прешлени, вклучувајќи го и атласот. Пред атласот поминува уште една важна артерија. Артеријата каротис интерна, која влегува во черепот. Доколку атласот е лесно поместен, може да предизвика прекумерно истегнување на вертебралната артерија, со што се намалува протокот на крвта до малиот мозок. Од друга страна, атласот може да дојде во таква позиција да врши притисок на артеријата каротис интерна и при тоа доаѓа до намален проток на крвта до мозокот. Погрешната положба на атласот предизвикува низа проблеми кои често се повторуваат, тргнувајќи од главоболки, односно мигрени,
Од болки во вратот до вкочанет врат, од болки во рамената до трнење на екстремитетите, како и болки во грбот. Погрешната положба на атласот не влијае само на циркулацијата на крвта, туку и на нервниот систем. Непосредно пред атласот поминува нервот вагус, кој е еден од најважните и најразгранети нерви од вегетативниот нервен систем и е задолжен за бројни функции во нашето тело. Една од главните функции на нервот вагус е да го поттикне создавањето на желудочната киселина, како и да управува со работата на цревата. Доколку атласот врши притисок на овој нерв, се јавуваат бројни проблеми: вртоглавица, мачнина, губење рамнотежа, ненадејна несвестица, бледило или црвенило на лицето, прекумерно потење, подригнување, гастритис, затвор и така наречен синдром на раздразливо црево. Нервот вагус ги регулира и отчукувањата на срцето, па оттука дисфункцијата на овој нерв е една од причините за тахикардија, односно забрзана работа на срцето, но и за појава на низок или висок притисок. Покрај сето ова, погрешната положба на атласот предизвикува и нерамномерна распределба на тежината на главата врз рбетниот столб. Обидот на телото да го компензира овој проблем предизвикува проблем со рамнотежата, што пак влијае врз целиот коскено-мускулен зглобен систем. Ова значи функционална сколиоза, разлика во висината на рамената и колковите, нееднаква должина на нозете со многу негативни последици, кои при тоа може да настанат. Трајната нерамнотежа предизвикува преоптоварување на некои мускули, при што тие се истегнуваат и вршат притисок на нервите и на крвните садови. Навистина од овој прилог, од ова убаво видео, можевме многу корисни информации да добиме за тоа, нели, како функционира сето тоа кога ако нешто нели не е во ред со атласот, колку се во нашиот организам се поместува и какви се, како да кажам, проблеми со здравјето ни се јавуваат. Доктор Дејан, ви благодарам што денес одвоивте време. Добро дојдовте за прв пат во ваш термин и во ТВ Сонце. Добар ден, ви благодарам за поканата. Ви благодарам и за тоа дека можеме да збориме сега за атласот, да ги запознаеме вашите гледачи и да кажеме колку е важен атласот за здравјето во нашето тело. Некако преку видеото накусо можевме да им доловиме на нашите гледачи што значи тоа, нели, правилно да е поставен нашиот првратен пршен. Ајде вака ти малку поопширно да ни го образложиш тоа што значи атласот за нас. Атласот, кратко кажано, е првиот вратен прешлен. Над атласот е базата на главата, а под атласот е вториот вратен прешлен. Каква важна улога игра атласот во нашето тело виделе уште древните грци и затоа и самиот атлас го добил називот од грчката митологија според богот кој што ја носи земјината кугла на своите плеки. Сега овде атласот ја носи нашата глава. И заради важноста на атласот, само тој и вториот вратен прешлен има добиено своји имиња од целиот рбетен столб. Значи само атласот и аксисот од целиот рбетен столб имаат називи, сите останати се именуваат според местото каде што се наоѓаат, тоа е C2, C3, C4, C5. Според истражувањето кои што се направени во рамките на Европа, 98% од популацијата има неправилна положба на атласот или изместување на атласот. Со текот на времето, само прашање на време, кога ќе започнат симптомите кои што се поврзани со изместената, тоест неправилна положба на атласот. Така, дали, како што кажав, јас секој втор практично има некој проблем во однос на овие работи, дали први изместувањето на атласот ги повлекува оние други деформитети на рабетниот столб или е први деформитетите па оди кон атласот? Како да работите? Деформитетите потекнуваат најчесто од неправилната положба на атласот. Значи први атласот па потоа деформитетите. Како што кажав, атласот е базата, првиот вратен прешлен, и ако базата
е изместена, тогаш мора како домино ефект тоа да се рефлектира и надолу на целиот рбетен столб и да започнат изместувањата. Изместувањата на рбетниот столб ќе доведат до сериозни нарушувања на дисковите, затоа што ќе имаме ексцентрично поставена тежина на целото тело. Ако треба во една нормална, правилна положба да тежината на целото тело да биде рамномерно поставена, централно, заради изместувањето на атласот ќе имаме изместување на целиот рбетен столб и ексцентрично ќе се постави тежината и од тука ќе почнат дисковите со текот на времето да се уништуваат, а тоа ќе доведе до сериозни проблеми. Значи, вие како Атлас Центар постоите долги години, го работите ова долги години. Колку, како да кажам, колку има заинтересираност со страна на граѓаните да им помогнете во однос на овој проблем? За овие веќе колку што ние работиме во Македонија 9 години, се поминати многу голем број на пациенти со различни симптоми. Обично, какви се симптомите што треба да ни посечат дека се станува збор за изместување на атласот? Најчесто тоа што поврзува со атласот се главоболките, вртоглавицата, болката во вратот, болката во целиот рбетен столб, дури може тоа да отиде и до болка во нозете. Зошто главоболките, вртоглавиците може да се јават? Како што видовме од самото видео, кога имаме изместување на атласот, тоа може да направи притискање на крвните садови, поточно на артерија вертебралис, крвниот сад кој што проаѓа низ отворот на самиот атлас. Заради стеснувањето на крвните садови, ќе имаме смалена циркулација на крвта кон главата. И тоа многу често може да рефлектира со главоболка, со вртоглавица, зуење во ушите. Сега не можеме да кажеме нели дека секоја главоболка на 100% е заради атласот, меѓутоа еден голем дел од главоболките причината лежи во атласот. Голем дел од пациентите кои што доаѓаат кај нас, не зборуваме тука за се појавила една главоболка еднаш во месецот, еднаш во 2 месеци, не зборуваме за луѓе кои што веќе имаат константно главоболки секој втор ден. Тие со текот на времето се зачестуваат, па и секој ден веќе почнуваат и најголем број од пациентите веќе имаат направено по протокол испитување од матичните лекари ќе ги испратат се што е потребно, од магнет, доплер на крвни садови, рентген, па и на специјалисти, на невролози. Невролози точно. Меѓутоа голем дел од нив резултатите им се во рамките на нормалата, нема нешто што може да биде причина за главоболката. Главоболката се продолжува и тогаш почнува симптоматската терапија, тоест аналгетиците, кои што не го решаваат проблемот. Да, само ја смируваат болката. Само ја смируваат болката. Сега вака, бидејќи ги спомнуваме главоболките, дали, бидејќи постојат различни типови на главоболки, ќе ни посочите и за тоа, дали секој тип на главоболка што се јавува може да биде поттикнат, бидејќи нели имаме мигренозни главоболки, имаме тензични главоболки и така натаму. Значи, дали секаков тип на главоболка може да предизвика атласот? Има многу класификации на главоболката, затоа што тоа е веќе, да кажеме, и болест на секој дневницата, скори да нема човек кој што не осетил главоболка. Најголемата група на главоболки се примарни и секундарни. Во примарната група на главоболки ни се мигренозните, тензионите и кластер главоболката. Сите тие типови на главоболка може да бидат поврзани со слабата циркулација, тоест со изместувањето на атласот. Добро. Сега, пак кажувам, неблагодарно да се каже дека секоја таа една главоболка е причината во атласот, меѓутоа третманот за местење на атласот може да даде навистина добри ефекти во борбата против главоболката. Точно така. Ајде тука сега ќе преминеме на она што би значило преглед и ќе побарам од режија да го пушта тоа видео каде што доктор Дејан прави еден преглед практично кога нели еве сега на пример некој од нас кој што има ваков проблем, еве можеме да го видиме, доаѓа и вие фактички ова е тој преглед кој што го правите? Што ова е точно правите? Преглед, точно така. Значи, прво, пред да почнеме со прегледот за атласот, гледаме
кај пациентот какви му се тегобите да ни каже, да видиме ако има некакви испитувања и после тоа го правиме прегледот. Овде многу јасно за обучен специјалист, атлас специјалист, може да се напипаат страничните продолжетоци на атласот. Тоа што го направив на почетокот беше напипување на страничните процесуси на атласот. Секогаш кога имаме изместување на атласот, нема да може да се палпираат, тоа да се напипаат убаво и двата тие краевите што краевите на атласот. Точно така, и ќе имаме асиметрично поставен атлас. Најчестиот тип на изместување е левата страна малку напред и горе, а десната страна назад и долу. После тоа пробуваме да напипаме трофиката на мускулатурата, тоест колку се стегнати мускулите од лева и од десна. Ние имаме симетрична структура на мускули во вратот од двете страни, но ако имаме изместување на атласот, мора едната група да биде во хипер, другата во хипотонус. Тоа значи дека едните ќе бидат повеќе стегнати, другите ќе бидат релаксирани. Значи, говориме за десната и за левата страна, така практично. За десната и левата страна од вратот. И последното нешто што го видовме како во прегледот е ротацијата на главата, движењето во двата правца до крај. Многу јасно дека ако имам изместување на атласот, движењето на главата во двата правца нема да биде до максимум, ќе имаме ограничување и секогаш едната страна е повеќе ограничено од другата. Значи, ако не можеме до крај да се свртиме во лево или десно, значи имаме некој проблем со атласот и со мускулатурата и тоа ограничување со текот на времето само ќе се зголемува, тоа се случува бавно и затоа луѓето не се свесни за своето ограничување. И само би кажал дека има уште еден дополнителен тест кој што не можевме овде да го видиме на видеото, во легната положба ја мериме должината на нозете. Така, и ако е едната пократка, тогаш тоа е заради изместувањето на целиот трапезен столб. Да ги измериме должините на двете нозе, имаат иста идентична должина, значи анатомски едната нога не е пократка, туку функционално заради изместувањето на целиот трапезен столб. Така. Ајде тука ќе побарам од режија да ги прикажат телефоните на нашиот, односно на телевизиските екрани кај вас, за да можете да ги видите и секако ако имате некој прашање, ако имате некој проблем со кој што сакате да поставите некој прашање, да се консултирате со доктор Дејан Бујшич, слободно може да се вклучите во нашиот разговор и да искомуницираме овде со вас и да ви дадеме насоки што треба да направите. Доктор Дејан, како практично сега го направивте прегледот и сега констатирате дека има изместување на атласот и треба да го наместите. Што потоа, како се мести атласот? Имаме ние едни фотографии исто од режија, може да ги вртат додека говориме, ми се чини дека на фотографиите исто има тука прикажано како со апаратче вие тоа го правите. Како всушност се одвива местењето на атлас? Ние во Атлас центарот работиме според оригиналната швајцарска метода, Атлас Профилакс, која што се наоѓа во Швајцарија и имаат патентирано метод за местење на атлас. Тоа е тоа, точно тоа е апаратот кој што на точно определени места со точно определено време траење и интензитет. Ова е тоа за нозете што го говоревме. Атласот се третира. Тоест, ние со апаратот ја релаксираме вратната мускулатура и така му овозможуваме натласот да се ротира и да се намести. Значи немаме никаков директен контакт, тоа е со апаратот, немаме директен контакт во самиот атлас, тоест на самиот атлас, туку на мускулатурата која што го држи во неправилна положба, го ја релаксираме на некој начин и му возможуваме атласот да се ослободи. Што е ова на фотографијата? Овде со колегата прави тест и после третманот имаме така една масажа на цело тело дополнително за да ги пуштиме. Овде сликите се од неколку различни центри каде што работиме. Одите и надвор од Македонија? Да, веќе се години работиме секаде во регионот, имаме центри. Така. Колкав е успехот во местењето на вратниот? И дали само еднаш се случува тоа, од еден, мислам, доаѓаат кај вас еднаш со апаратчето и толку, нема повеќе? Така, успехот е 100%. Значи, со третманот се мести атласот во неговото лежиште. После месец дена имаме контролен преглед, после 3 месеци имаме втор контролен преглед. Има многу техники за местење на атласот. Атласот е навистина многу важен и затоа се имаат развиено многу техники. Голем дел од нив атласот го местат и на раце.
со, да кажем, тегнење, влечење, доста сериозни движења во пределот на вратот може да се помести, да се намести. Меѓутоа не може да се намести во неговото лежиште каде што треба да биде. Ако атласот не е наместен во неговото лежиште, тогаш со текот на времето тој повторно ќе се изместува и ќе се дојде на првобитната положба. Затоа според мене швајцарската техника е уникатна и најдобра затоа што само со еден третман го мести таму каде што треба да биде и тоа што можеби е уште поважно, нема никакви компликации од самиот третман. Од кога ќе се случи тоа местење, дали нешто после местењето чувствуваат вашите пациенти, можеби некоја вртоглавица или нешто се случува со... Кај секого е различно. Така? Најголемиот дел од нив чувствуваат релаксација во вратната мускулатура. Значи опуштање. Опуштање, затоа што е најголемиот процент од пациентите се со стегната мускулатура, пред да додат кај нас во центарот болки, тензиона главоболка и веќе веднаш после третманот чувствуваат релаксација. Меѓутоа има луѓе кои што многу мал дел од луѓето после третманот може да почувствуваат болка таму каде што е притисокот, може да се испровоцира и главоболка краткотрајна ден, 2, 3, затоа што ќе зголеме циркулацијата, па тоа така може да се манифестира. Меѓутоа тоа е многу мал процент од луѓето и е краткотрајно. Најчестото прашање е зошто само еден третман, како што кажав, затоа и јас ве прашав. Како што кажав, ако атласот е таму каде што треба да биде, за да се измести тој повторно, треба да се случи некаква голема травма, треба да се случи нека голема повреда за да може да го измести атласот. Ако атласот е во неговото лежиште, ние да го повториме третманот и по втор, по трет, по пети пат, нема да ги даде резултатите. Резултатите ги дава третманот само кога за прв пат го местиме во неговото лежиште. Така. Кажавте дека повеќето од пациентите чувствуваат некоја благопријатност, релаксација, меѓутоа има и некои кои што чувствуваат главоболки. Дали веднаш од кога ќе го направат третманот, веќе еве кажавте првиот контролен преглед е за месец па за 3. Така. Дали кога ќе дојдат после првиот месец ви велат супер, се чувствувам, немам веќе никакви проблеми од оние кои што ги имале. Многу често да. Многу често да, имаме луѓе кои што со години оделе по испитувања, по доктори, меѓутоа третманот им ги дал резултати што претходно ги не дала ниту една терапија. Меѓутоа како се во медицината не можам да кажам дека е 100%. Неблагодарно е да кажеме дека атласот ги решава сите тегоби. Голем дел од пациентите, од луѓето што доаѓаат кај нас, имаат веќе неколку симптоми, неколку тегоби пред третманот. Не е само една. Почнува болката во вратот. Со болката на вратот ќе се надоврза главоболката, ќе се надоврза вртоглавицата, ќе почнат сериозните проблеми во ребетниот столб, дископатија, дискус хернија, болките во целиот ребетен столб, неправилната положба ќе ги оштети колената, колковите. Не постои ниту еден третман што може да реши целиот тој проблем. Значи атласот, местењето на атласот е само една алка од целиот синџир кој што треба да се направат од методи, лечења, техники за да се подобри целокупната состојба. Меѓутоа да, генерално луѓето имаат значителни подобрувања после третманот. И сега говориме за атласот. Меѓутоа сите оние кои што имаат проблем со вратната тископатија, обично на некои од пршлените, сега ајде, некој има C3, C4, некој C4, C5, C5, C6 и така надаму. Дали со местење на атласот можеби се решава таа дископатија на некој начин, можеби не 100%, но меѓутоа дали доаѓа до некое подобрување? Ако е дископатија, да, меѓутоа многу често дископатијата ќе помине во дискус хернија и не постои ниту еден третман кој што може да ја повлече таа дискус хернија. Има многу третмани кои што може да дадат подобрување, меѓутоа самата дискус хернија може да ја снема само со операција и не постои ништо друго. Тоа што е важно е дека третманот може да даде подобрување во однос на симптоматологијата настаната од дискус хернијата, да ја подобри состојбата. Ние можеме тоа да го излечиме, меѓутоа значително се подобрува состојбата, а второто нешто што е можеби уште поважно, со местењето на атласот ќе го сопреме процесот на влошување. Што сакам да кажам? Има испитувања кои што покажуваат дека ако се појави една дискус хернија, преку 80-85%
се можностите да се јави втора дискус хернија на друго ниво, трета, четврта, серијски, само тоа да продолжи. Говориме по целиот работен по стол. целиот работен стол и тегобите кои што биле првични само ќе се зголемуваат. Со местењето на атласот е докажано дека таа можност за втора, трета дискус хернија се намалува на 10 до 15%, што е одличен резултат во превенцијата на понатамошните проблеми што би настанале ако не се прави ништо. Говориме цело време за атласот, меѓутоа дали воопшто и помагате за овие проблеми со кои што се со кечмениот столб и со вратните, нели, дископатии, дискус херни? Имате некои методи во однос на овие проблеми? Ние во Атлас центарот исклучиво само атласот и нашата работа таму е да видиме дали има изместување на атласот, дали симптомите што ги има пациентот се поврзани со атласот и да ја направиме репозицијата на атласот. Меѓутоа, како што гледаме од сето ова, атласот е поврзан и од него може да бидат настанати од неговото изместување многу тегоби. Така да кога ќе го наместиме атласот во нормална положба, започнува процес на подобрување на циркулацијата, на целиот работен столб, релаксацијата на мускулатурата и очекуваме во рамките на еден месец да има ефекти и подобрување. Кога ќе дојдат последен месец кај вас, повторно истиот преглед им го правите како што видовме на видеото на кратко? Го правиме истиот преглед. Тогаш гледаме дека атласот е во неговото нормално лежиште, дека нема изместување, меѓутоа многу ретко може да се случи атласот да е во идеалното лежиште, а мускулатурата да не е доволно релаксирана, да е затегната, тогаш правиме само една мала корекција да ги опуштиме мускулите. После тоа правиме повторни после 3 месеци, се случувало луѓе после 3-4 години да имаат собраќајна незгода, паднале, се удриле да дојдат да направиме проверка. До сега во моето искуство за овие 9 години не се случило атласот некаде да биде. И при повреда? И при повреда. Не може атласот толку многу лесно да се измести. Имаше една студија направена во Хрватска. Тогаш како доаѓа до неговото изместување? Тоа е од сето она што ние во животот неправилно седиме, немаме физичка активност, како доаѓа до негово изместување? Што се случува од стрес, од што? Според испитувањето кои што се правени во Академијата во Швајцарија, атласот се изместува при самото раѓање. Или додека сме мали бебиња. Направена е дополнителна студија кај бебиња што се родени со царски рез и кај нив, бидејќи нема таму траума, влечења, каде што многу лесно тоа може да го измести атласот, меѓутоа и кај нив е потврдено дека имало изместување на атласот. Така да сега веќе се смета дека тоа може би некаква генетска малформација, лесно да се измести во таа возраст атласот, кога немаме доволно силни мускули, лигаменти да го држат во правилната положба. Сето тоа што вие го набројавте, неправилна положба, немање физичка активност, стресот, сето тоа може само да ги потенцира симптомите од изместениот атлас. Меѓутоа, да го измести самиот атлас не е возможно. Значи, како што ве разбрав, од мали, уште од бебиња треба да имаме некој изместување на атласот. Точно. Со текот на времето, како што кажав, само прашање на време кога ќе се јават тегобите поврзани со изместувањето на атласот. Кај секого е многу различно. Тоа значи дека оние бебиња кои што се раѓаат по природен пат се посклони да им се измести атласот? Во принцип да, меѓутоа според Академијата од Швајцарија 98% од луѓето имаат изместен атлас, така да веќе тоа е практично. Значи веќе скоро сите. Сега кај секого е различно. Кај повозрастните луѓе порано ако се јавуваа поголеми тегоби, гледам сега дека доста и кај помлада популација кои што за жал долго време од денот поминуваат пред компјутер во седна положба, немаат физичка активност. Така како што и говоревме. Ајде имаме гледач да слушнеме кој се јавува. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Една слушалка повозрастна. Гледачка. Да, повелете. Добар ден. Јас имам голем проблем со вратот. Многу ме боли, рамото ме боли, оперирана сум од дискус хернија. Така. И така да и ме интересира кај се наоѓаат и колку би можело да не кошта тоа задоволство. Сега вака ние јавно не можеме тоа да го кажеме, нели, бидејќи ради некои одредени правила што ги имаме, нели, како телевизија, меѓутоа може да се јавите еве веднаш после емисија
Ние ќе бидеме тука, ќе може да поразговарате и со доктор Дејани, ќе ви дадеме контакт број, ќе се слушнете и ќе ви каже се. А јас сум дека 70 години, 68. Так, од Скопје сте? 68. Дали сте од Скопје? Да, да. Добро. Значи во Скопје се наоѓа Атлас Центарот, така да веднаш штом ќе завршиме, јавете се, ќе се слушнете со доктор Дејани и ќе ви посочи се што ве интересира во однос на овие работи. Ви благодариме и вам што не следите, што се јавивте. Така и госпоѓата, значи направена е и операција за дискус повторно ја има тегобата, многу веројатно дека сега има дискус. Доаѓаат вакви случаи? Да, за жал меѓутоа многу луѓе кои што веќе се направиле операција и повторно се случува и многу често може да отиде целиот тој процес дали од вратот па да оди надолу во лумбалниот дел или обратно да почне таму нагоре, кај госпоѓата дури веќе е почнало и рамото да боли, многу веројатно ќе почнат и целата рака да трнат, така да тоа е комплексен процес. Не можеме да го изолираме, да кажеме атласот се мести и сето тоа исчезнува. Так. Меѓутоа кажавте дека само еден третман е доволен и велите дека после тоа многу тешко. Се случило некој пациент на кого што сте му го наместиле атласот, еве кажавте и повреди се, да дојде повторно да треба да му го наместите? Не. До сега? Такво нешто не се случило, меѓутоа може да се случи да се затегнат мускулите, да треба малце да некои симптоми пак се појават. Симптоми да се појават. Меѓутоа, треба да се мести скроз од почеток, во нашиот центар не се случило. Се случувало да дојдат пациенти во некои други центри каде што биле заместени на атласот со разни други техники, да видам дека има изместување на атласот, не е направено како што треба до крај и тогаш да ја коригираме ние положбата и да го направиме третманот, тоа се случувало доста често. Так. Сега ме интересира, бидејќи кажавме, нели, ќе дојдат повторно со некои благи симптоми. Повторно, како да кажам, ги третирате како првиот пат кога сте го местеле атласот или тоа е само како некоја мала корекција со некој контролен преглед, чисто така информативно за нашите гледачи? За секој пациент ние имаме запишано детално пред третманот. Значи си ги водите? Апсолутно, за секој си има картон и да дојде и после 2 и 5 години ние имаме картонот што се случило, какви тегоби имал пред третманот. Кога ќе го направиме првичниот преглед, тоа е после месец дена од третманот, ќе видиме какви биле претходно симптомите, ќе видиме на што има се подобрување, а на што нема подобрување. Тогаш зависи кај секого индивидуално, меѓутоа може да почекаме уште 3 месеци да видиме, ако треба малце се направи корекција, да почекаме 3 месеци да видиме кои ќе бидат подобрувањата. На тоа што нема да имаме подобрување и после 3 месеци, тогаш ќе дадам совети што дополнително треба да се направи од испитување или евентуално од лечење, затоа што очигледно е дека таму атласот нема да има ефект. Меѓутоа, пак кажувам дека луѓето што доаѓаат имаат голем број на тегоби, на еден дел од тие тегоби, симптоми, атласот дал добри резултати. И сега, бидејќи кажавте дека нели го местите атласот, препорачувате нешто друго, пример некои витамини, пошто обично нели кога станува збор за мускулатурата, кога одиме нели на невролози, на ортопеди, препорачуваат некои додатни витамини, суплементи кои што потпомагаат никако за нервите, за мускулатурата. Вие препорачувате? Јас го препорачувам, кој што е многу важен во целиот тој процес на релаксација на мускулите. Меѓутоа, она што е уште поважно, даваме препорака за вежби. Како што кажавме, луѓето немаат навика да прават вежби, даваме неколку основни вежби кои што се многу важни во целиот тој процес на подобрување. Секојдневно треба да ги прават вежбите? Во почетокот кажувам 3 пати неделно да ги прават. Самите луѓе ќе го видат бенефитот од вежбањето, особено после местењето на атласот, кога ќе се почувствуваат многу подобро, почнуваат да вежбаат и 4 пати и 5 пати, да додаваат и други вежби, затоа што тоа гледаат дека стварно им дава. Само е занимно добро. Сега спомнавте возраста, тука ме интересира и тука некаде ќе привршуваме со разговорот. Кажавте дека обично по возрастни, меѓутоа досега од вашата пракса кои преовладуваат, повозрастните, колку млади ви доаѓаат, малку да ни појасните околу. На почетокот доаѓа повозрастната група на луѓе беше позастапена, меѓутоа веќе во последно време доста и помлади доаѓаат.
Многу често луѓето кога ќе се јават ќе кажат како господијате, јас имам 70 години, дали ќе можете третманот да ми помогне 80 години. Мојот највозрастен пациент е на 93 годишна возраст. Така да возраста не е ограничувачки фактор, не е мерило. Сум имал пациенти кои што имаат преку 80 години со минимални тегоби, со минимални симптомите, водат правилен начин на живот, правилна исхрана, физичка активност. И ова им е само уште еден чекор кон подобрување на севкупното здравје, си прават редовни масажи, се грижат за своето тело. Од друга страна имам луѓе кои што се на 30 годишна возраст, никаква физичка активност, не се внимава на здравиот начин на исхрана и тоа со сигурност веќе ќе почне од 30 годишна возраст па натаму да ги зголемува тегобите си. Според тоа што го говорите, ми се чини дека многу работа ќе имате во иднина. За жал е така. Се надевам дека ќе се... Некако младиве се, како што кажавте, со овие нови технологии и апарати се повеќе пред компјутери, повеќе со телефоните в рака, нели наведнати со главата и тоа уште повеќе придонесува да, ако има нели изместување, да се појават сите овие проблеми за кои што говориме, а додатно и проблемите со дископатијата, со нели проблемите со целиот рбатен столб, со кичмениот, вратниот и така натаму. Доктор Дејан, ајде уште еднаш вака како за крај да ни кажете што се може да се коригира со првиот вратен пршлен и кои се симптоми треба да не наведат за оние кои што нели подоцна се вклучуваат во емисијата, бидејќи имаме секогаш и такви, да им објасниме, па да можат да дојдат до кај вас да ве побараат за да видите дали атласот е известен. Изместувањето на атласот може да доведе до плејада на симптоми. Многу симптоми, меѓутоа тие што се најчесто поврзани со изместувањето на атласот се главоболките, секако вид на главоболка, вртоглавици, зуење на уши, болка во вратот, болка во ремениците, трнење на рацете, на прстите. Дали она и вкочанетоста кога понекогаш човек ја чувствува и тоа може да биде симптом? Може да биде и тоа симптом, болка во целиот ребетен столб, болка во грбот. Сето тоа може да биде поврзано со атласот. Вашите гледачи кои што имаат некои од тие симптоми, веќе имаат направено испитување, ги покануваме да дојдат кај нас да не посетат во центарот да го направиме и испитувањето за атласот може би точно таму е проблемот. Така, значи сите оние кои што не следат, ево уште еднаш јас како да заокружиме во денешното издание, сите оние кои што имате вакви проблеми, кои што ги чувствуват овие симптоми, сите оние испитувања кои што ги имате, ако сакате нели да знаете дали станува збор за проблемите со првиот вратен пршлен, ќе можете нели да го посетите доктор Дејан Бујшич, а се разбира секогаш потенцирам, значи неговиот Атлас Центар и контактот ќе го добиете веќе од утре, после 9 часот во нашата телевизија, кај нашата секретарка ќе се јавите, ќе го добиете телефонот и ќе можете да го побарате и да се сретнете со него и се разбира да ви каже дали станува збор за ваков проблем. Доктор Дејан, јас ти благодарам. Значи, драго ми беше што беше денес гостин во ваш термин. Еве, започнуваме една соработка, иако при крај на оваа сезона 9-та, па ќе се видиме и во јубилењата. Ви посакувам многу успех во сето на што го правите и се разбира многу задоволни пациенти да излезат од Атлас Центар. Ви благодарам за поканата, навистина ми беше задоволство да сум ваш гостин и ви посакувам уште многу успешни сезони. Ви благодарам. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам и јас за денес. Ви благодарам за вашето внимание. Ви останете и понатаму во убаво расположение, имајте добро здравје, грижете се за своето здравје. Ние повторно ќе се видиме и во понеделник точно за 7 дена.